Денеска полициски службеници од Бирото за јавна безбедност, поточно Одделот за криминалистичка полиција, Сектор за недозволена трговија со дрога, оружје и опасни материи, заедно со специјалната антитерористичка единица Тигар, Одделот за сузбивање на организиран и сериозен криминал и СВР Охрид, го лишија од слобода 57-годишниот З.С. од Охрид, со што успешно е пресечен уште еден меѓународен канал за транспорт на дрога од Република Албанија во нашата земја во вкупна вредност од околу 300.000 евра. Имено З.С., управувајќи патничко возило Мерцедес со охридски регистарски ознаки, се упатил во село Љубаништа, Охридско, со намера да изврши неовластено пренесување на дрога и во близина на место викано Ушине, од албански државјанин преземал поголеми платнени торби во кои имало марихуана во различни пакувања во вкупна количина од околу 100 килограми. По ова, З.С. се упатил по регионалниот пат Свети Наум кон Охрид, со намера дрогата неовластено да ја пренесе од Охрид за Скопје и поради финансиски долг да ја предаде на купувачи. Во 4 часот и 30 минути од страна на полициски службеници, возилото било сопрено и при извршен преглед дрогата била пронајдена и одземена. Во координација со јавен обвинител, СВР Охрид поднесе кривична пријава до Основното јавно обвинителство Охрид против З.С. од Охрид поради постоење основано сомнение дека сторил кривично дело неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори, казниво по член 215 став 1 од Кривичниот законик.